вчера веде директорката изјави дека половина од колективот е внатре, што е потполно неточно. Еве колку сме надвор, а од друга страна продолжуваат со притисоци и закани кон вработените. Ко молиме министерот на образование да не поддржи и да ги прифати на нашите барања. Како што гледате, позади мене е најголемиот колектив во основно училиште во цела Република Македонија. Знај дека не е со наше задоволство, не сме за да биде татука, затоа сме надвор еве што бойкотираме.